Денес, 4.11.2013 година, основниот судлодат Штип во името на граѓаните на Република Македонија ја изрече и објави следната пресуда. Обвинетите Гоце Донев и Васко Петре, 20 од Штип, се огласени за виновни и тоа Гоце Донев за кривично дело убиство 623 став 2, точка 5 во врска со член 19 од КЗ, а додека обвинетиот Васко Петре огласен за виновен за истото кривично дело само во врска со член 23, што значи тој е во својство на потикнувач за извршување на предметното кривично дело. Судот на обвинетиот Гоце му изрече казна затвор во трајање од 12 години, а додека на обвинетиот Васко Петре казна затвор во трајање 14 години. Пресудата не е правосилна, противистот има право на жалба. Обвинетите, нивните бранители и застапникот обвинението во рокот 15 дена по приемот на писмената утврдена пресуда приковоствуван до апелационен суд во Штип. Колкава е максималната казна затвор за вакви случаи? За вакви кривични дела за кои што се огласени обвинетите за виновни се казните според закон е запретена казна доживотен затвор или казна затвор во трајање од 15 години. Судијата, тоа е судскиот кривичен совет, рече дека казните се високи со цело превентивно да се делува, бидејќи во минатото биле ретки, а сега се зачестени вакви дела. Зачестеността како еден од основите кои ги има во предвидот при одбирување на казната можат, меѓу тоа, не морат да бидат битни за одмирување на висината на казната. Бидејќи за честеност на одредениот вид на кривични дела, не значи дека тоа и е отежнувачка околност за обвинетите, бидејќи обвинетите кои се огласени за виновни за тоа кривично дело воопшто не се поврзани со другите сторители на такво кривично дело. Што значи судот како отежнувачка околност нај во предвид треба да има степенот на кривична одговорност на обвинетиот при извршување на недозволеното поведение и последиците од истото извршено кривично дело. Вие сигурно сте го пратили судењето, а видно е дека оштетениот Дарко Илиев при обидот да биде извршено убиството му биле нанесени тешки телесни повреди, кои тој се уште се наоѓа на лекување за да дојде во